Почнуваме со утринската тема. Идејата првенствено ни беше да зборуваме за нешто што, поверувам, сме го немале како тема. Ќе биде интересно да чуете. Првенствено како инспирација за оние кои што, нели, ете, сакаат да започнат свој бизнис, колку е тешко, како, нели, сето тоа се одвива генерално, а и инспирација зашто да не и со бизнис со полжави. Да. Мене ми е навистина драго кога зборуваме за успешен бизнис во Македонија, на млади пред се луѓе, кои што успешно трасираат и извезуваат производи надвор. Да. И сето тоа е барано и некако се носите со сите тие стандарди што, да речеме, нели се големи, што се несува до барањето и постигнување на производ кој што треба да оди за изваз. Нели, кај нас, ајде, може и да се прилагоди, но ригорозни се законите за во Европската Унија и во Америка. Опуштено, добре ни дојде. Прв пат во Телма, Аристо Јоновски. Благодарам за двојното време. Да. Пред се благодарам што ме повикавте да бидам ваш гостин. Бизнисот со полжави е стар бизнис. Потекнува од грците, но после долги години, како што се развивал бизнисот, почнале на Балканскиот полуостров секаде да го работат. Иначе, полжавот е гастропод, специфичен производ, кој многу е захтевен. Многу е захтевен не само во собирањето на полжавот и откупот на полжавот, туку во неговата преработка. Како преработка, полжавот значи оди процес на убивање, варење, после тоа има многу, како да кажам сега, многу работи, веројатно, да, кои што треба да се направат и сето тоа да се обработи сето до самиот крај. Да се обработи. Некако ми ја скокна оваа тема со почетокот, сакам се поред, имаме доволно време и некако, нели, ќе го водиме во тој контекст разговорот. Би сакал, нели, првенствено, од каде идејата, вие како, веројатно, на семено ниво сте почнале, нели, како семејство, да почнете да се занимавате, дали првенствено беше тоа за, нели, ваши потреби, па малку интерно старт со бизнис во Македонија и, веројатно, после тоа за извоз. Како беше таа приказна? Кој почна? Јас го почнав откупот на полжави, што е мојата 16-та година. Добра. Од каде текна на 16 години да... Ајде, така ми беше некако интересно. Значи, многу во Македонија има откуп, значи откуп на полжави во сите градови. И онак, почнавме со откуп на шумски плодови, печурки... Почна како бизнес или како си собра за... Не, како бизнес, како бизнес. Го почнавме како бизнес, го работавме како бизнес. И каде почнавте? Почнавме да работаме само во Македонија. Муабетот ми е од каде почнавте да собирате полжави во кој... Од Струшкиот регион. Од Струшкиот регион. Иначе... Каде има најдобри полжави во природа? Најдобри полжави се... Не ги одгледувате, него ги собирате од шуми. Сега има повеќе врсти на полжави. Има хеликс лукорум, хеликс помација, кој што хеликс помацијата не е дозволена за откупи за извоз од Македонија. Дозволен е само шумскиот полжав, хеликс лукорум. Зошто е најбаран? Така? Се ние вака како лајци. Да, кој... Зошто е тоа? Така, зошто ова е дозволено? Зошто е многу редок. Хеликс помацијата е многу редка, тоа е бел полжав со бело месо. Законски регулирано што смее да се... Ние подлежиме под дозвола на Министерство за животна средина. Така, убаво е да се знае и да споменам. Кои полжавите се заштитени видови. И затоа, поради неговата редкост на хеликс помацијата е забранет за откуп и за извоз од Македонија. Добро, вие се одлучувате нели за овој другиот, почнувате веројатно со мал бизнис што се однесува до продажба низ Македонија. Потоа почна во Македонија барат луѓето полжави за нели како дел од специјалитети исхрана и така натаму. Тоа е уште табу. Имаме ли ние навика уште како табу тема во Македонија? Јас, нема навика за пробал, не мислам да пробам. Искрено, ако ми подметне некој па да видам нели дека сите велат дека нели е одличен деликатес. Полжавот како месо е многу вкусно, значи кога ќе се преработа во фабрика професионално со сите негови зачини и тие работи, полжавот е премногу вкусен.
има многу витамини и минерали. Претежно има премногу калциум, кој и доста е здрав за желудник, за коски, за тие работи. Јасно. Да, уверени сме и во оние производи кои што да. Се прават, нели, од Полжав за, во овој контекст. Да. Добро, после почнувате со извоз, каде и како се случува тоа, и каде највеќе се бара македонскиот да. Полжав, и зошто македонскиот Полжав е навистина ценат и баран? На Балканскиот полуостров најмногу Полжав има во Македонија. Можам да кажам дека имаме најмногу Полжав. Од видот на Хеликс Лукорум, шумскиот Полжав, кој завршува во фабрика, мој партнер во Босна, каде таму оди после целиот процес на преработка. Од убивање до конзервирање, до враќање во месо, во кучарка и завршува на европскиот пазар во Франција, Белгија, Италија, Германија. Кои земји овие што ги набројам највеќе се конзументи да, на највеќе се увозници на македонски полжав? Да, да. Тие се највеќе. Значи вие само го собирате, го пакувате како што треба веројатно да. И го извезувате за Босна полжавот во фабриката. Полжавот се собира, се пакува во гајби, специјални гајби со капаци. Се одржава на температура од 2 степени и се извезува исто на температура од 2 степени за во фабрика за... Некакви посебни подготовки има, бидеќи спомена таму е обработката, убивање и така натаму. Да, живи ги праќате? На таа температура тие да, се на два степени живи ги праќаме, да. Аха. Да. Значи овде ви работата само да. Собери да. И испратија вамо да. Се, нели, се регулираат сите тие так. Додатни работи. Добро, и колку е исплатлив како бизнес генерално сега? Не зборуваме специјалитетите на европските... Во европските ресторани се по 100 евра, нели е вака генерално скапи, грубо да. Земено? Па грубо земено во Франција во ресторан 6 полжави се околу 80 евра. 6 полжави. 6 полжави, само 6 полжави, 80 евра. А во моментов исплатливо најмногу за собирачите на полжави во Македонија. И тоа им е еден додатен приход кој што може да профитираат. Зашто цената во последните 5 години на полжавот скокна екстремно висока, значи се купуваше до 1 евро по килограм во Македонија жив полжав. А пред тоа беше доста ниска цената што се движеше околу 20 до 25 денари. Во Македонија немавме извоз од 2014 година до 2016 немаше извоз на полжав. Зошто? Зошто? Истражување на пазарот. И од 2016 година многу се залагав за да можам да почнам да повторно Македонија да има некој профит од извозот и од полжавот, зашто стварно имаме многу природни ресурси кои што може да се собираат во нашата држава. Не само полжав, имаме шумски капини, боровинки, малини и сето тоа. И за да можат луѓето да профитираат, зашто сезонски кога работиме, полжавот почнува од април месец и е прв во сезоната на шумските плодови. После почнува печурка, па капина, малина, боровинка и се така со ред. Да. Е, сега, спомена сезонски, има периоди кога се собира полжавот? Дали може во текот на целата година, колку што земја полжавите излегуваат, кога е влажно времето, да. После дошли, така натаму? Така сте организирани? Врнеше, да. Како што кажав предходно, пошто се заштитени видови, полжавот се собира од 1 април до 31 јуни. После 31 јуни до крајот на септември негдека пред да се собере да се пикне во куќарката и да си се значи си се крие во природата, тој се оплодува. Испушта икра, јајца. Јасно. Тогаш се оплодува и тогаш е забрането за откуп. Добро. Е, сега, да, има забрани, има закони, колку се почитуваат тие генерално, што со конкуренцијата, има ли конкуренција и што со нелојалната конкуренција, веројатно ја има и тука. Па има доста нелојална конкуренција. Најпрвин пред се, заради тоа што сите останати фирми што работат со откупот на шумски плодови, не можам да кажам се сите, али доста фирми работат без дозволи,
Како и во сите области во држава, значи вие го имате тој проблем. Истиот проблем го имаме. Но како тие успеваат да го извезат тој производ, ако се обираат за извоз? Па за извоз во Македонија не, како да кажам, не подлежи под некој... Во странската држава, кај што извезуваш полжав, не подлежат нашите дозволи. Тие регуларно си бараат... Они го гледат производ. Производот, фактура, ЦМР, товарен лист и тоа е тоа. А се испитува нешто кога се извезува полжавот од типот на месово, како е да не има, да, има испитува, некакви болести, како да речеме со овие... Така, да не... значит, да не има некаква контаминација полжавот од тешки метали и тие работи. Подлежиме под сертификатот Агенција за храна и ветеринарство, кој што на секој извоз, на секоја одредена количина на полжав што се изведува, извезува, се дава сертификат за жив полжав. Се, како ги делите во смисла поголеми на... Да, нашата фирма поседува калибратор кој може да преработи околу 20 тона во денот полжав. Значи, големината на полжавот треба да биде најмалце 2,5 сантими во обем на кучарката. Све што е под 2,5 сантими се враќа во природата. И тоа е убаво да се знае. А господине калибратор, што машина е тоа и како тоа калибраторот изгледа функционира, во пракса? Пак... Значи ги собирате пожарите, ги носите, нели со кајби или така натаму? Стигнуваат во нашиот магазин, работниците ги земаат пожарите, ги ставаат во калибраторот, потоа калибраторот си ја врши неговата работа. Селекција на полжавот, значи сега види, може да се селектира и на повеќе класи, но мојот партнер бара само да се извади тоа што не оди за производство, мали полжави, што е греота да се убиваат, понатака тие полжави да се убиваат, место да пораснат во природата. Да, јасно. Лоцирани сте во собирањето на една позиција, рече Струшкиот район, или има шетате низ Македонија во зависност од годината? Имаме моментално 30 откупни станици низ Македонија, кои што сите се обучени за собирање на полжав и како тоа треба да се прави. Потоа полжавот се собира со наши возила. Кога сме кај собирањето, има некаков алат за собирање? Не, или ракшно. Како што си знае, полжавот се собира ракшно. Полжавче, добро. Полжавот се собира ракшно. Ракшно, нема нешто, не смислиле ракшно, нешто за олеснување. Највеќе полжавот го има во Битолскиот регион. Таму има традиција со долги години да се бери полжав и стварно, значи, 50% од целата количина што се откупува во Македонија се собира во Битол. Колку е тоа корисно за природата, собирањето, нели да не испаднеме сега дека... Па затоа тоа ви го кажувам цело време дека единствена фирма сме во Македонија што работи по принцип на пред да се убие полжавот, се калибрира. Тоа што не треба да се убива и што треба да остане во природата, ние го враќаме назад. Да, јасно. Правите убава селекција, нормално. Да. Што, да речеме, би им препорачале на оние кои што сакаат да се занимаваат со овој бизнес? И оно е главното прашање во време кога секој бизнес има проблем со недостаток од работна сила, како вие се снаоѓате во тој дел? Па види, претежно повеќе одиме на машинерија. Све тоа машински се преда, зашто стварно нема работна сила во Македонија. Но и многу во делот е тешко... за собирање не може машинерија, затоа прашав има ли... Значи, тоа го кажувам цело време, има берачите си профитираат од тоа. Јасно. Но има ли берачи? И во многу се бизнеси профитираат, но се помалци, нема помалци. Работници. Се помалци и помалци. И вие го имате тоа. Се помалци и помалци има берачи во Македонија и се повеќе и повеќе тоа ќе е тешко. Да. Да се надминат веројатно советот е предизвиците со многу работа и се она што се сака, веројатно може да се успее во тоа. Добро, за сите оние кои што би отвориле нови одгледувачници, има ли простор на пазарот такво нешто? Во Македон... Односно не одгледувачници, него преработка. Има ли одгледувачници? Пред 10 години имаше многу одгледувачници, но тие сега се сите затворени. А се бара за извод? Се бара.
Се бара само култивираниот полжав не се бара. Аха, значи само не се бара пошто има лоша пракса, не е издржлив. Значи за во процесот дури да дојде до процесот на преработка, доста полжав да угине. Да. Да. Плановите во која насока се? Па, плановите ни се во насока да сега имаме еден голем захват, градиме капацитет во Ресен за исто така за откуп и преработка на полжавот со моите партнери од Босна, па сега лека по лека ќе видиме што ќе биде. Да, јас. Да. Добро, посакувам многу успеси. Фала. во се ова што си го работите, навистина убаво беше да се чуе ова интересна приказа, да. Првенствено за полжавите, не генерално извозот и барањето да. На македонскиот полжав на посебно европските пазари, така. Нели како дел од специјалитетите кои што ги нудат рестораните и верувам дека со многу работа, со многу идеи, со многу труд, нели ќе постигнеме се што треба. Да. Благодарам многу. Фала и се гледаме следна прилика, нели.